денес протестираат 5 јавни универзитети. Една од активностите кои што се спроведува и е поврзано со протестот, тоа е денес на Универзитетот Гоце Делчев. При организирањето на овие активности кои што ги спроведуваме деновиве, тргнавме од неколку важни принципи. Едниот принцип е дека сите јавни универзитети треба да бидеме еднакви во правата, обврските и одговорностите. Колективниот договор кој што го има подпишено Универзитетот Кирил Методи, ние го подржуваме, не сме против тоа, бидејќи тие направија важен исчекор, кој што е важен капитал, кој што ние веќе како други синдикати од другите јавни универзитети тоа го користиме. И од тие причини го поддржуваме спроведувањето на колективниот договор на Универзитетот Кирил и Методи. Меѓутоа, ние бараме истовремено начин како да се изедначат правата, обврските и одговорностите на сите 5 јавни универзитети во државата. Одма сакам да кажам дека нашите активности се чисто социјални, не е поврзана со никаква политичка партија или политички партии. Нашите барања произлегуваат од потребите и интересите на вработените да се зголемат платите преку подпишување на колективен договор на сите вработени, почнувајќи од хигиеничар, завршувајќи до титулата редовен професор. Друго е важно дека изградивме солидарност и единство помеѓу синдикатите на 5 јавни универзитети и нашите активности се одвиваат во една иста насока, во една иста точка, а тоа е сите 5 јавни универзитети да ги оствариме нашите права и интереси, а тоа е да се зголеми платата на сите вработени преку формата на подпишување на колективен договор. Значи, нашето главно барање е подпишување на колективен договор со основачот. Зошто го бараме ова? Ова го бараме и нашиот аргумент или адут во врска со ова е, затоа што ние благовремено го доставивме предлог, текстот на колективниот договор на 18 октомври, изборите се распишани многу подосна и ние сметаме дека на тој начин сме на некој начин оштетени, бидејќи имаше доволно простор да го подпишеме колективниот договор не само нашиот универзитет, туку и сите останати јавни универзитети. Тоа ќе зависи од нормално одлуките кои што ќе ги донесат надлежните државни органи во однос на изедначувањето на правата, обврските и одговорностите на вработените во сите јавни универзитети. За сега протестот закажан за денес, еве го одржуваме, меѓутоа дали ќе продолжиме понатаму со некои други активности, мораме прво да го консултираме синдикалното, поширокото синдикално членство и нивната одлука ние ќе ја почитуваме. Како ќе одлучи синдикалното членство, така ќе постапиме. Ако бараат некои други активности, тоа ние ќе го спроведеме. Ние, ако го подпишеме колективниот договор, тоа значи дека по автоматизам ние ќе се зголемат платите како што го доби тоа и Универзитетот Кирил и Методи. Нали тоа истиот процент? Да, истиот процент. Значи станува збор за ист процент. Значи тоа е 22%.